Ловното здружение Бел Камен во неделата организираше хајка за отстрел на штетен дивеч како завршна активност за изминатата ловна сезона. Масовното присуство на ловците, опремени според пропишаните правила, создаде карактеристичен ловечки амбиент исполнет со дружење, шеги и пререскажување на интересни случки. По завршувањето на хајката, ловците се собраа во манастирот Пресвета Богородица на селото Блатец да ги соопштат резултатите од ловот. Организацијата и хајката протече во добар ред, без проблеми. Значи, немаме некои замерки на хајката. Имаме отстрелено некои лисици, волк немаше за отстрел, а има три-четири лисици утепани. Ова е меморијална хајка на штетен дивеч. Меморијалната хајка е Драги Андонов Брадар и кој беше наш донатор и Ѓорче Димитров Јуки. Тоа се двајца наши донатори и двајца членови на управен одбор, тоа се Јордан Захариев и Станко Митев. Тоа беа членови на управен одбор веќе 10 години, кои не се веќе со нас. И во чест на нив е хајката меморијална и кој ќе биде во нареден период меморијална хајка, секој пролет ќе има меморијална хајка на штетен дивеч. Ловци негде отприлика околу 200 и 250, тачно не знам бројка, ќе ја видиме после. Гледате дека има доста ловци. Организацијата беше на ниво, добро организирана, со заеднички ручек. Меѓу 250 ловци од општина Виница, како и од други општини од околината, беше присутна и единствената ловџика, која со целосна опрема и ловечка пушка активно учествуваше во хајката. Почнав да се занимавам со ловот пред 2 години, кога ми излезе дозволата за лов. Имам своја пушка. Хоби ми е од секогаш да одам на лов. Татко ми е ловџија и покрај него исто така. Имам на мета пукано и кога полагав, пукав на мета и татко ми секогаш ми става шише оддалеченост да пукам, да се учам. Како и најстариот ловец кој сѐ уште редовно излегува на терен и лови во текот на сезоната, Моне Балката, кој во ловот гледа возбуда, уживање во природата и дружење меѓу ловците. Викам се Филипов Симеон, а на надимак Балката Моне. Сега имам 80 карам. Ловџија сам од како сам продил. Од 10 години веќе. Прва пушка имам со документ купена, 62 година, руски Хамерлес. Пред војска ми ја даде да купена. Првата свиња у Виничко друштво ја имам отстрелано. Тоа е 68 година. Инаку ловците прокоментираа дека во подножјето на Плачковица, во атарот на селата Липец, Блатец и пошироко, забележана е и голема популација на диви свињи, кои досега не се зафатени од болеста африканска чума, што ветува богата ловна сезона од есен.